Денес, на симболичен начин, се предава палката што ја преземате од нас старите, да ја носите со достоинство. Старите генерации се пресреќни што имаат кому да му ги предадат аманетите од минатото, од нашето златно, макотрпно и надежно минато. Вечерва е навистина празник голем. Почна денот на празнувањето. Ве молам, оваа манифестација сенародна, прекрасна, се нарекува Македонски вознес. Поубаво име, поубаво име, поубав наслов, поубав назив за оваа златна круна на земјата не можело да има. Македонски вознес, македонско бдение, македонско неспиење, македонско православно чување на оваа убавица наша. Како ќе се вознесуваме, како ќе се издигнуваме? Па зар ова вечерва, ноќва не е издигнување? Со духот сме дигнати во небесата, другаруваме со сите оние што се бореле за Македонија, со сите оние што ги дале своите животи за неа, со сите оние од нашиот род што светлееле со Христа и се просветиле, се издигаме кон Свети Климента наш златен, на кого ќе му биде утре посветена оваа прекрасна црква наша. Ве молам, ве молам, овој прекрасен венец од глави човечки, не знаете колку е убав кога ве гледам оттука. Нема ништо поубаво на што Свети Климент му се радува вечерва и ноќва, како на оваа прекрасна слика што ја гледам пред себе. Прекрасни се вашите души, ги чувствувам вашите срца, го чувствувам вашиот восхит, чувствувам дека сме сите една душа, една мисла, едно тело. Што е пораката на мајката црква македонска, на славната Охридска архиепископија? Пораката до сите вас е да ја чуваме верата наша, да ја љубиме црквата наша, да ја љубиме мајката наша, која не пазила низ црните и страдални векови и не довела до овие светли, убави денови на празнување. Црното е зад нас, темнината е зад нас, светлината е пред нас. Страдањата се зад нас, маките се зад нас, убавините се пред нас, зашто убавината во себе си ја носиме. Нека оваа убава црква ни послужи, браќа и сестри, како работилница за изградување на се што е добро во нашите души. Нека овој свет храм светлее среде Скопје и среде Македонија и да покажува колку македонскиот народ си ја сака својата црква, својата народност, своите светињи, своите убавини. Нека се радуваме ноќва, да се радуваме со нашите убави македонски песни, да се радуваме со нашата убава македонска музика, да се радуваме со нашите убави македонски ора, да се радуваме и да празнуваме. Нека Господ Бог сите вас ве благослови по молитвите на Свети Климента, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Амин. Амин.